Деканатот притиска, студентите негодуваат. Наместо онлајн испити, сепак ќе се полага со физичко присуство на студентите во амфитеатрите. Јунската испитна сесија почнува од утре. Од деканатот и натаму остануваат на ставот дека физичкото присуство за време на полагањето на испитите на студентите ќе ги задоволело сите протоколи. Барем за сега, оттаму велат дека простор за корекции нема. Членови на Студентското собрание при Економскиот факултет од Скопје се противат на физичкото присуство за време на полагањата. Велат дека иако во една просторија ќе полагаат од 20 до 30 луѓе, сепак за време на сесијата по ходниците и пред факултетите ќе се создаде невидена гужва од студенти. Во време кога бројките се енормно високи, а ние треба да бидеме свесни на ситуацијата дека за да има физичко полагање е премногу ризично. Ние знаеме и не се сомневаме во тоа дека ќе има протокол. Професорите велат дека за тоа имаме две декади, но поголемиот број на студенти се плашат од тоа да има физичко присуство. Нашето секојдневие и животот се променија преку ноќ, велат студентите. За нив здравјето мора да биде на прво место. Да биде полагањето во првата декада, барем онлајн, или доколку инсистираат да биде со физичко присуство, да биде одложено за една до две недели, секако кога ќе се создадат услови за тоа. Но професорите остануваат на својот став. Но ова не е единствената мака. Во меѓувреме доцнат студентските стипендии, особено кога најмногу им требаат. Од Министерството за образование велат дека ќе им бидат исплатени до крајот на месецов или почетокот на јули. Во меѓувреме од УКИМ остануваат на ставот дека ќе се создаде услови за полагањето да биде веродостојно и да се минимизира можноста за мамење на испитите. Во протоколот, меѓу другото, се наведува дека на факултетите ќе се спроведат испитите со маски и ракавици, но и ќе се држи растојанието од 2 метра. Во предавалните и амфитеатрите каде што ќе се спроведуваат испитите, мора да бидат одбележани местата каде ќе биде дозволено седење.